Дигитализацијата на судството неизоставен дел од процесот на трансформација на современото општество. Во Охрид се одржува вториот глобален самит за дигитализација на судството. Определени 13 ефективни притвори, еден куќен притвор и 12 мерки на претпазливост за случајот Синџир. Факултетот за туризам и угостителство домаќин на втората транснационална тренинг конференција за одржливи практики во кулинарството. Здружението на планинари Бели Камен и Здружението на глуви и наглуви организираа планинарска акција на Магаро. Времето утре променливо облачно со температура до 18 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.